Мислам дека после овие позитивни сигнали што ги пушти премиерот, веќе и полесно да се зборува на денешнава тркалезна маса. Со самото тоа што денеска држиме тркалезна маса за систем на државно финансирање на граѓански организации и бараме начини за зголемување на средствата и подобрување на моделот, покажува дека навистина сме направиле напредок, ако се има во предвид дека пред 2-3 години разговаравме за спасување на невладините организации од притисоците со кои што се соочуваа. Веројатно на добар дел од вас ви се свежи сеќавањата на финансиските инспекции и казните кои што ги добивавте во текот на претходната власт како едно од средствата за притисок. Првата цел која што ја ставивме во нашите приоритети беше да се затворат тие случаи, како случаи кои што сите ги перцепиравме како нешто што значи притисок и злоупотреба на законите и на механизмите, а не нешто што значи спроведување на закон. И јас сум среќна дека автентичното толкување кое што го поминавме на влада значеше практично еден сигнал кој што значи добра волја за спроведување на законите и тргање на рацете од невладиниот сектор, тргање на тие притисоци и секако измените на закон кој што помина претходно. Така што, ослободени од тие притисоци, денеска можеме да зборуваме и за промени во системот на реформирање. Ги погледнав бројките кои што вие како на некој начин организатори ги давате или прегледот на реализирани средства, трансфери на невладините организации. Мислам дека веќе вие некако начнавте, не соодвесуваат најцелосно на она што е реална состојба. Значи, невладиниот сектор не можеме да го мешаме и покрај тоа што во ставка може би се во иста, но бројката не соодветствува, имајќи во предвид дека тука политичките партии земаат добар дел, а тие апсолутно не можеме да ги мешаме со граѓанските организации и тоа покажува една уште полошна ситуација која што ќе треба да ја надградуваме. Имајќи во предвид законската рамка која што постои кај нас, а која што се однесува на невладиниот сектор и на она што значи финансирање на невладиниот сектор, јас не сум поборник за постојано менување на законите. Мислам дека дури и во таа законска рамка може да се извлечат основи за подобрено финансирање, но во некои секторски закони ние ги правиме промените. Значи, еве, веќе помина законот за бесплатна правна помош, каде што соочени со податоците дека услугите кои што невладиниот сектор или граѓанските организации ги даваат на лицата на кои што им е потребна бесплатна правна помош, и тоа примарната правна помош, се подобро од граѓанските организации отколку од лица кои што се вработени во државната администрација. Направивме еден исчекор во она што значи начин на давање на бесплатна правна помош од страна на невладините организации и воведовме веќе два канали или две шини на дистрибуирање на средства. Едното е преку повици, што ќе значи трансфер на невладини организации, јавен повик со пријавување и ќе значи можност невладините организации да аплицираат како даватели на бесплатна правна помош, како промотори на бесплатна правна помош, значи повеќе различни аспекти го направивме законот поширок за да даде простор за пошироко учество и секако оној стандарден начин кој што останува во насока да дадеме можност на владините организации во зависност од своите можности и од својот интерес да аплицираат на двата начини. Во делот на владините напори, веќе премиерот зборуваше, ние очекуваме анализата која што треба да произлезе до септември месец оваа година, во која што реално треба да ги согледаме состојбите околу изборот на моделот. Дали ќе се задржи децентрализиран модел на финансирање, дали ќе се оди на проектно финансирање, значи утврдување на подобри
подсврсти критериуми, значи сепак мислам дека во оваа сфера, знам дека вашата организација има веќе неколку анализи кои што ги има правено, сепак едно согледување на системот кој што постои и една полиси анализа на тоа кои би биле подобри варијанти применливи за нашата земја, мислам дека ќе биде корисно да почекаме. Ја затоа оваа дебата повеќе ја сваќам како иницијална дебата во која што ќе се отварат прашањата, ќе се разменат мислења и кои што треба да помогнат при изработка на таа анализа која што треба да биде доставена до владата со цел да се на крајот тоа да резултира, ако е потребно, со законски измени или евентуално со носење на подзаконски акти кои што ќе регулираат определени прашања. Така што во она што значи дел на Министерството за правда, веќе се разговара и за одредени измени на Законот за донации и спонзорства, кој што на некој начин сепак ја овозможува едно индиректно финансирање на невладините организации преку давањето на даночни стимуланси на донатори односно на фирми кои што донираат за развој на граѓанско општество, за развој и поттикнување на човекови права, така што и во тој дел размислуваме на начин кој што со индиректна поддршка ќе се даде придонес кон вкупното финансирање на невладините организации. Со оглед на тоа што рековте дека ќе биде понатаму како дебата, ова нека биде само вовет, а потоа ќе разговараме подетално.